Одденес започнува Божикниот отпуст кој му предходи на раѓањето Христово и трае околу 40 дена. Овој пост исто така се нарекува и Филипов пост, бидејќи започнува по 27 ноември, ден на споменот на апостолот Филип. Како што поучува христијанството, Божикниот пост е воспоставен за очистување со покаяние, молитва и пост пред раѓањето на Синот Божи Исус Христос. Наместо обични дарови и жртви, преку постот се настојува да се принесе чистото срце и жилба за Христовото учење. Црквата пропишала посебен типик за овој пост кој е поблаг од Великденскиот. Овој пост е поблаг во однос на Великденскиот, тоест понеделник, среда и петок е без масло, среда и четврток и вторник со масло, сабота и недела е разрешено риба, но воколку се падне и некој друг празник, според типикот се разрешува и во другите денови. Постите се подготовка, духовна и телесна, за пречекување на, дочекување на радосните денови кои ни престојуваат, Рождеството Христово, бидејќи тоа е почетокот на спасението на нашите души. Ако Христос не се родеше, не дојдеше на земјата и не воскреснеше, залудно ќе беше нашата проповед, велат светите отци. Постот треба да биде зајакнат со поголема молитва, бидејќи свети Јован Златоуст има речено дека постот и молитвата се двете крилја кои душата ја носат во Царството Небесно. Впрочем, нашата цел е спасението на нашите души, затоа и Бог одредил да бидеме овде на земјата, се подготвуваме за да го наследиме Царството Божјо, да го наследиме вечноста. Лесни и богоугодни пости. Правилата пропишани од црквата всушност исто како и за Петровденскиот пост. За време на постот се избегнуваат месото, путерот, млекото, јајцата, сирињето. Рибата за време на Божикниот пост се разрешува во саботните и неделните денови, како и на големите празници, како што е празникот Воведение во храмот на Пресвета Богородица, а исто така и на храмови празници и деновите на големите свети, но само доколку тие празници се паднат во четврток или вторник. Доколку празникот се падне во среда или петок, се разрешува на вино и масло. Од 2 јануари до 6, постот се засилува и во тие денови, дури и во сабота и недела рибата не е благословена. Инаку времетрајањето на Божикниот пост се поврзува и со 40-дневното патување на тројцата мудреци до пештерата Витлеем. Затоа се вели дека постот е звезда водилка за сите кои исто како и мудриците поверувале во пророштвото за раѓањето на Спасителот, единствената звезда водилка која била најсветлата звезда.